Трговскиот центар Ремол во Тетово вчера официјално го отвори новиот простор наменет за најмладите. На површина од 360 метри квадратни, игротеката Kinderwelt ќе нуди секојдневна програма, дневен престој, организација на родендени и разни забави. Во овој детски свет најмладите ќе имаат можност да уживаат во реквизитите од секаков вид – вртелешки, кучички, лизгалки, балони, топчиња. За дечињата во игротеката ќе се грижат 6 вработени лица. Јас мислам дека на овој трговскиот центар му фалише досега игротеката за деца и мислам дека ќе можат децата на целиот град и околината да се забават, дури родителите ќе можат да пазаруваат или да купуваат тоа што им е потребно. Ова не е некоја ептен голема површина, али не е ни мало, на 360 квадрати е. Мислиме дека деца ќе може да бере од 40 до 50. Истовремено да бидат, има доста материјали што децата да може да се забават. Во план ни е секако да организираме роден денови за децата. Ке има шанче, ке има сокови за деца, ке може да се организира се сешто. За децата ќе се грижат 6 девојчиња имаме вработено, тие се претежно педагошки и мислам дека знаат да се снајдат со децата, поуз децата, помали деца ќе бидете мајките нивни. Новоотворената игротека Kinderwelt во Ремол ќе биде отворена за своите посетители секој ден од 9 до 22 часот.